После 15 години во Урнатини, кермес повторно ќе се издигне. Семејството Костовски, кои се собственици на овој објект, најавуваат камбек во бизнисот со целозна изградба на некогашниот ресторан. Олга Костовска за ТВ24 ја потврди информацијата дека таа ќе биде одговорна за неговата обнова. Кермес ќе го одбележи времето во кое што живееме со нови содржини кои ќе бидат од јавен интерес, вели Костовска. Точно е тоа дека јас го претставувам кермес. Најточна информација, дека кермес ќе се појави како кермес и ќе се појави кермес со нови содржини и содржините ќе бидат преубави, верувајте. На вистина кермес е еден бисер на градот кој што повторно треба да никне и повторно треба да се возобнови. Кермес ќе се врати, стариот кермес ќе се врати во старата руба, исто така ќе бидеќи сега е поголем објектот и ќе никне еден кермес кој ќе го одбележи времето во кое што живееме. Значи двата века во кои што живее кермес. За сега собствениците не откриваат колку ќе чини зградбата, повеќе информации најавуваат следните месеци. Денес објектот кермес се во руинирана состојба. Се уште стојат столбовите од првиот обид кермес да се возобнови, но веројатно сега ќе се прави одново. До оваа одлука семејството дошло по повеќе години тапкање во место и спор со градот Скопје за делот парцелите околу објектот кој заврши во нивна полза. Кермес представуваше култно место за семејни прошетки, за први љубови, први свирки, за први гурмански јадења. Еве како делот старите Скопјани се сеќаваат на него. Леле, како ме враќаш во минато. Па најубава кафана во Скопје беше таа. Сите одевме таму на скара. Децата ги носевме, се игра. Ме и тоа предност имаше што беше во парк, имаше свежо беше, нели, местото. Ние со задоволство ќе одиме таму, и таа беше рај за Скопје. У кафана на најубаво место кермес. И би оделе со задоволство пак. Кој не сака да ужива? Дали ќе се вратат и ваквите спомени, останува да се види. Иако објектот Кермес не постои со години, тој сепак е едно од малкуте места кој што ја носи приказната за старо Скопје. Неговата култна улога, интересна локација, се очекува да се возобнови преку повторно реализирање на проектот. Најавата за обнова на Кермес доаѓа по крахот на Евростандард банка, што досега беше главен бизнис на семејството Костовски. Неколку месеци пред случувањата со банката пак семејството го продаде и Евролинк осигурување.